Бремените жени и лицата над 60 години да бидат ослободени од работни обврски, градежните работници и сите оние кои работат на отворено да ги избегнат активностите во периодот од 11 до 17 часот. По предупредувањето на Управата за хидрометеоролошки работи, владата донесе итни мерки за заштита на населението од топлотен бран. Единиците на локалната самоуправа, Црвениот крст и центрите за социјални работи во регионите зафатени со топлотниот бран да пружаат помош на осамени, стари, изнемоштени лица и бездомници. Се ослободуваат од работни обврски најранливите групи на населението, бремените жени и лица на возраст над 60 години, во периодот од 12.8.2024 до 13.8.2024, понеделник и вторник. Со оглед на фактот дека одредени ризични производни и технолошки процеси може да претставуваат дополнителен ризик по здравјето на изложените работници, се потсетуваат работодавците на обврската за почитување на законските прописи од оваа област. Во установите за згрижување на децата, градинки, да не се практикува физичка активност и да не ги изнесуваат децата на отворено во периодот од 11 до 17 часот. Од УХМР велат дека со почетокот на новата седмица се вклучува портокаловиот аларм за опасност од високи температури. Во понеделник, вторник и среда, температурите ќе се движат од 33 до 39 степени, а некаде и над 40-тиот степен. Понеделник, вторник и среда дневната температура ќе го достигнува 40-тиот степен, но и покрај ова топло време и високи дневни температури од среда па и до петок и сабота, во попладневните и во вечерните часови, ќе имаме локална појава на нестабилност, проследена со пороен дожд, грмежи и засилен ветер, а ќе има и услови секако за локално изолирано невреме со силен ветер и појава на град. Во втората половина од претстојната седмица ќе има незначителен пад на температурите, само за степен до два. Се очекува веќе од 19 август температурата да се движи од 33 до максимум 38 степен.